Испитаните параметри на водата за пиење се во граници на законски пропишаните вредности, велат од Центарот за јавно здравје Охрид. Преку законска постапка избран операторот за набавка на препаратот Алге, искористен е само дел од договорот, вели директорот на јавното претпријатие Охридски комуналец Најдески. Се санира дефектот на водоводната мрежа на Туристичка, прекин во водоснабдувањето на Асном, Кеј Македонија и Партизанска. Во јануарските сметки за струја нема да има надомест од 200 денари за пристап до мрежа, вели Беслимовски. Времето утре сончево со умерена облачност и температура до 8 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.